Дали еден од тие обвинети беше клучен играч во растурање на Франкфурт мафија. Вие сте блиска, или се биле блиска со Лазе Велковски, поранешниот прв човек на јавна безбедност. Дали Франкфурт мафија е растурена со помош на еден од клучните играчи кои се судени за влез во македонскиот парламент на 27 април? И дали имате разговарано со вашиот колега во Германија? Да. Да биде расчистена таа Франкфурт афера, да биде ослободен тој човек кога германците го имаат фатено, дека учествува во растурање на Франкфурт мафија? Не, погрешна ви е информацијата. Да, погрешна ви е информацијата. Он беше притворен од страна на колегата од Германија, затоа што како андеркавер, се не знам, не од нашата служба, од други служба, да, како андеркавер требал на потенцијалните продавачи на друга да им однесе 30.000 евро и си ги задржал за себе. Паметно, ама паметно. И затоа и беше притворен од страна на германските власти. Би интервениравте да го пуштат? Мене ми дојдоа да ме замолат да го пуштат. Јас разговарав со колегата од Германија и тој ми рече, Вилма, не е таков случајот кој што ти го представиле, вика, твоите власти, вика, сега ќе ти пошто прво на телефон зборевме, сега вика по мејл ќе ти пратам. И ми прати како ствари што све било, викам, Мартин, тогаш тирај си ја постапката, викам, мене сосема друго ми кажа. Дека наводно дошло до разбирање, уствари друга била позадината. Мартин после колегата обвинител од Франкфурт, што ми кажи, ја реков, Мартин, тогаш тирај си ја постапката, апсолутно си во право. Господи Вилма, знаете зашо ја поставам прашање? Бидејќи врз база на тоа досие, врз база на тие луѓе, подоцна се направени овие патриотски здруженија. Патриотски здруженија кои учествува во настаните на 27 април. Да. Значи му го знаат досието, му го има досието, си зима доека не е затворен каса прими секој месец во агенцијата за разузнавање како нивни соработник, андеркавер агент како што вие велите, не го спомнам името, нели, не е битно, сите знаат за кого станува збор, и така се формирани патриотските здруженија или ќосињата, популарните ќосиња. Тие ќосиња подоцна ви учествуваат на станите 27. Се формираат од еден центар, затоа што ја ги гледав поединечните листови за регистрација на патриотските здруженија, тоа е се исти. Кој центар? Не знам. И како вие като еден центар сте ги гледале, од кој центар? Не знам. Јас мислам дека све знаете. Јас таков респект. Можам да знам, не можам да посочам, бидејќи немам доказ. Таков респект имам кон вас, како жена која се знае. Од ништо не се плаши, вие викате не знам. Сигурно знаете. Не, јас не можам да посочам без доказ. Само знам дека е од еден центар. Центарот е во Македонија? Па мислам дека е во Македонија. Од центарот на Скопје? Па се одвива во центарот на Скопје. Во една убава бела палата? Не знам, тоа не знам.